ден. Знаеш ли ти, човеку, дека денес не си за оваа патека? Е, како така, па да не е твој сокаков? На кај тргна, море? Шо мислиш дека има таму? Ај, не туку прашувај, гледај си ја работата. Абе, од кај знаеш ти шо е моја работа? Види ја! Е, види мене. Уба сум. Ај, гледај си ја работата, луда жено. А! Слушај ти, ги гледаш овие стомниве? Знаеш ли дека можам да ги искршам од таа твоја глава неразбрана? Види ја, будала жена! На кого, бе, ти будала, бе? Бе, на кого будала, бе? Сега ќе ти ги искршам од глава. Сега ќе видиш ти, ние мене мајка ми будала не ми рекла, ти ќе ми кажеш будала? Ти реков дека не си за на овој пат. Не денес! Сега, ако те докачам, па сега ќе видиш. А прав! Таму бегај! Бегај, бегај! Што бараш ти? Што би? Што ме гледаш? Ајде, бегај, бегај. Не овкај тука, тука, ајде, бегај. Не знам од кој попрво да бегам, од тебе или од она. Од која, бре? Има една што ме брка. Ај, и тебе ли? И тебе? И мене, ја, и мене ме брка. Е, па и мене ме брка. И па ако те брка, бегај, ајде. Не, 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 не. Не можам веќе од никој да бегам. Не мрдам од овде. Она луда, некоја мава по мене со камења, со стомни, главата ќе ми ја искршеше. Еми, ако мава, и ако те брка, ти бегај. Што си се уплашил толку? Не, не. Гледаш, ќе си најдеш и ти некоја штала како ова, ова е моја. Зафатена е веќе. Не можам, не можам, не можам. Еј, пријателе, да ти кажам право, таа овде не доаѓа. Која? И како која, бе, жената? Ама жената што не брка? Ама јас не разбрав и зошто не брка. Нема ни да разбереш, пријателе. Важно е да бегаш ко те брка. Чекај да те прашам. Тебе таа почна да те брка само штом те виде? Но само што ме виде, ми се закани дека со стомните ќе ми ја искрши главата, па ме маваше со камења. Што зборуваш ти, бре? А ти со лесно си помина. Со лесно? Со лесно, ами. Тебе ти се заканила, мене веднаш почна да ме тепа. Ко ме фати по глава, по уши со тоа стомните. Абе, лом ме направи, као бумбар санот, бе, волкав. Што да ти... А, чекај, чекај, ти што направи? А, јас ко почнав јас да мавам. О, таа оттаму, јас одовде, таа оттаму, јас одовде. Ко ме вати еднаш една сила, ко ме тресна во тоа тревата, лом ме направи. Е, од тогаш се кријам јас овде. А кога се случи тоа? Ај, Господа, пред 20 години беше тоа. Ако сакаш да знаеш. Кога беше? 20 години? Што кажа, бре, човеку? Ох, мори мајко, абе се мајтапам со тебе. Пред две недели беше, 20 години. Чекај, сакаш да ми кажеш дека две недели седиш овде и не можеш никако да побегнеш? Окапав овде во оваа шталава, ама добро е. Цел сум, да ти кажам право. Никогаш во животот, пријателе, не сум имал работа со ваква шлакната ненормална жена. Ама ова и тепа. Тепа? Мора да видиш како тепа и то тепа. Ама што сме историле? Е, кажи ми да ти кажам. И велиш не може да се побегне од неа. Никако. Не, не. И што ќе правиме сега? И што ќе правиме, да знаев, јас ќе направев нешто, ама до тогаш ќе се кријам се додека не избегам. Што? Ми текна да и дадеме пари. Ау. Сите сакаат пари. Се си мислам дека таа стои таму, чека да и платиме и да не пушти да поминеме. Браво, бе, пријателе, ти акаллија си бил, бе. Видиш, мене не ми текна за оваа работа. Ама што и ако ми текнеше, јас немам ништо во мене, немам ни еден грош. Не бери гајле, имам јас два гроша, ќе и ги дадеме и ќе си тргнеме секој по својот пат. Аха. А да те прашам, пријателе, а ти кај си тргнал, кај одиш ти? Јас тргнав. Каде? Тргнав. И тргна де? Тргнав некаде. Ама не можам да се сетам каде. Си одев по патот и не можам да се сетам. Како бе така? Само знам дека сакав да поминам од таму, ама Што е бе ова бе, леле бе, што се случува бе? Абе, пријателе, нема да ми веруваш, ама исто и јас. Си одев по патот и не знам. Ете, не се сеќавам нити како дојдов овде, нити не знам, нити пак како можам да избегам. Само бегам, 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 трчам и никако да излезам да се спасам. Ај тогаш да тргнеме и ќе поминеме и секој по својот пат. А и што е важно, ако сум решил да одам по овој сокак, не може никој да ме спречи во тоа. Така е. Ајде да одиме до Ајде да одиме, опа. Ти напред, јас по тебе. Ајде. Опа. Господи Боже, каде сум јас? Не се сеќавам дека претходно бев тука. Каде води овој пат? Да одиме? Не знам. Јас некако, не знам, ми е страв мене да ти кажам право. Абе, ајде бе, дај, Абе, како ајде, ајде, ајде? Ти си имал работа, ова ненормална е. Јас ти велам, ние одовде не можеме да излеземе. И ако излеземе, да ти кажам право, сакати ќе бидеме, да знаеш. Не. Абе, што не бе? Господ да чува. Абе, полека сме, полека. Каде вака, бе, вие двајца? Каде вака? Натака. А, бе, какво натака, бе? Абе, нели ви реков, немој да одите наваму, бе? Кога ќе ги земам овие стомни, бе. Па кога ќе ги искршам од тие ваши глави, не Не, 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 чекај, чекај, чекај. Ние не сме дојдени со лоша мисла. Абе, не кажувај ми муабети, лоша мисла, добра мисла. Абе, ви реков, не сте за на овој пат денес ни ти, ни ти. Чекај малку, чекај малку. Ти не не пушташ, не можеме да поминеме. Види го, уште и ќе ми презборува. Абе, кој те земам ти? Еј, еј. Што се криеш, што се уплаши? Јас ли? Не, јас. Ајде, излези овде. Овде или од Одкај излези. Тука застан. Ај така. Слушајте ме ова што ви го велам. Ајде да ве нема од овој пат, зашто ќе ве искршам од ќотек. И па како кога ти не не пушташ да поминеме, нити натаму, нити наваму? Ти ваму, ние таму. Слушај го ти него, кога треба не зборуваш ништо, сега ајде да се расправаш со мене. Абе, кој ќе ве грабам од ќотек. Чекај бе, застани, застани, застани. Ние, двајцата, Да. дојдовме да ти дадеме пари, за да не пуштиш. За да не пуштиш. Какви пари, бе, какви пари? Не ми требаат мене пари. Парите вас ќе ви требаат. Ајде, фатете го патот и да ве нема, да ве нема. Ама како да одиме? Ти не не пушташ, жено! Колку пати да ти кажам? Ти не не пушташ да си одиме по патот. Ти мислиш, арно ми е мене во шталана. Знаеш ли колку дена нит сум јадел, нит сум пиел? Ете така да знаеш. Ај да видиш чудо, ниту ми се јаде, ниту ми се пие. Тебе? Ни мене. Ни тебе. И шо ме гледате сега? Уба сум, а? Е, ако ме изнагледавте сега, ајде бегајте, ви реков. За овој пат вие двајца не сте, не денеска. Ајде, бегајте. Ајде, бегај од овдека. Ова ќе ти кажам јас. Џабе не се некој кај старите кога те бркаат, бегај. Ајде, бегај. Бегај од овдека. Око ти викам. Ајде! Слушај, да ти кажам право, ова ненормална жена. Ненормална. Јас ваква жена немам видено досега. Не, многу ненормална. Не знам дали ќе ми веруваш. Ама немам сретнато ваква. Верувај ми дека ти верувам. И сега? И што сега? Ништо, еве, пари не сака. Добро. Нејзе пари не и требале. Нејќе да чуе за пари. Будалаштини, будала жена. Кому не му требаат пари? И добро де, сега, што да правиме? Ема, ништо, што да правиме? Јас знаеш што мислам? Што? Да си појдеме јас и ти заедно у шталата наша. Јас таму некако најсигурно се чувствувам. А? Што, ајде? Ајде да појдеме. Ајде да појдеме, опа. Ајде. Апа, чекај, чекај. Шушна. Шушна? Слушај, галиба ова не ќе беше од ветрот, да знаеш. Не е од ветерот ова. Еве го, еве го бе, пак шушка. Пак шушка. Шушка бе, шушна. Шушна. Абе, што да правиме сега? Не знам. Не, јас си ме повеќе не можам. Јас Не бе, не можам, бе. Душа нема. Абе, нека иде таа жена ненормална. Нека ме тепа со стомни, со камења, со дрва, со стапои. Не, што бе, не, излези, бе! Абе, како не, де бе се? Абе, може јас сакам да избегам? Ти ако не сакаш, јас сакам. Каде? Кај ќе избегаш? Па, или не викај. Абе, како ќе викаш, ќе бегаш, се умори, ќе се умори, па ќе си оди. Ами ти ако се умориш? А, јас ќе се уморам. Е, па добро, па, ајде. Ох, ќе се отепам за малку. Дај, дај, дај. Готово. Павле. Не, не, не! Стој! Уште една. Сега сме готови. Со една и така, и така можевме да се справиме, ама со две готово. Е, ова е тоа нашиот народ што рекол: „Господ да чува од женска беља.“ Добар ден. Добар ден. Добар ден. Мене така или ова добар ден кажа? Кажи и ти добар ден. Да и кажам? Кажи. Добар ден. Девојченце, прости ми, ама ние, знаеш, овде двај... Ама ти стомни не носиш со тебе, а? А, ти со камења ќе фрлаш поноси или со нешто слично така? Изгледа оваа не е таква. Па белки не е. Каква што зборувате? Види, момиче, ние двајцата сме подуплашени малку. Малку повеќе. Знам, да. Знам. Што, а од кај знаеш? Па видов како маваше со камења по вас онаа жена и... А и тебе ли те бркаше та, мислам, оваа жената? Не, не, јас ја видов како гаѓа по вас, па се сокрив за дрвото. Многу умна си ти. Браво. Да. А која е таа? Да не е некоја ваша роднина? Ниту ја знам, ниту ја познавам. Ниту јас. Па зошто тогаш ве маваше со камења? А, само еден Господ знае. А можеби ни тој. Јас право да ви кажам, не знам како дојдов тука. Па и ние не знаеме. Да, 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 не, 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 и јас не знам, не. Не знам како дојдов тука, не знам ни како да си одам, мајка ми сигурно е загрижена. Не плачи, девојче, ама не плачи, еве ние сме тука. Да, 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 тука сме сега, не си сама, сега сме тројца, момиче, тројца, и ќе најдеме некое чаре, не плаши се ти, ќе излезе. Ама изгубени сме тука. Абе, како изгубени? Па, не сме баш изгубени. Не, не, сега, знаеш, ќе појдеме ние во шталата наша. Каква штала? Сега ќе ти кажам. Ајде, оди, ајде, ајде. Ајде, Симе. Полека. Полека. Ма колку време веќе одиме низ шумава и уште не можеме да ја најдеме шталата. Ќе ја најдеме, бе, ќе ја најдеме. Чудно е местово. Го гледате ли ова паднато дрво? Да. Е, па, ова истово го одминавме на претходната кривинка. Еве, нели свртевме на другата страна, мислев дека е слично, ама истото е, ова дрво го одминавме. Секој пат како да не води тука. Сакаш да кажеш дека во кругови се вртиме? Да, секој пат не врти во круг. Ама јас го знам патот. Го знам, само гледај колку листови паднале сега. И се затрпало, ама ќе го најдеме. Како не, ќе го најдеме. Две недели си тука, шталата не можеш да си ја најдеш. Слушај, бе, да не беше ти, јас досега веќе ќе си бев во шталата. Значи, фала му на Бога што дојдов во твојата штала. Како не? Да не бев јас, ти немаше да мрднеш оттаму. Да бе, точно така, само ти ми фалеше мене. А добро, зошто мора да одиме кај таа штала? И па таму е најсигурно, момиче. Таму нема да не најде она... Она. А што сака таа жена од нас? Па кој да ја знае што сака? Јас, види колку знам, јас пари не сакам. И да сака пари, јас немам. Така е, ајде сега. Е, чекај сега, каде? Абе, патот ќе го најдеме. Што ви реков, знам јас, ајде. Сигурен си? Зошто застана? Ајде. Е, па сигурен сум, ајде тоге. Сигурен. Ај! Ау, се изморив да ти кажам. Слушај, еј, а каде е девојката? Кој? Девојчето. Не знам да ти кажам право, ама не се враќам јас по неа. Ама да, не, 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 не се враќам. Не, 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 ама зошто таа не побегна со нас? Е, од кај да... Како овде и го слушам гласот, онаму ѕирн, абе, ене ги. Ене ги, бе, види. Абе, види, нити и вика, нити ја тепа, нити ја мава. Ништо, бе. Абе, чудна работа ова, бе. Гледај, бе. Вистина. Ај. Нас не дотепа. А оти така? Е, отиде. Ајде, Доротеа. Од каде ми го знаеш името? А, не прашувај такви работи. Ајде, душо, напи се од водичкава. Ајде, де. Ајде, не плаши се, не плаши се. Јас мислев дека и по мене ќе викаш и ќе маваш со камења како по оние двајцана. Не, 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 не. По тебе не треба да викам. Ти си на вистинското место. Ајде, ајде, напи се, ајде. Е, така. На здравје. Види ја, бе. Види ги, бе, види ги, бе, другарки стана. Се гушкаат, види, и вода и дава да пие. А не и се дере, оп, види. Нити ја мава, нити и се дере. Правда ли е ова? А? Правда, кај го има ова? Ајде сега, качи се ондека до патот горе и после продолжи. Ама јас не знам каде сум. Не знам каде да одам. Качи се ти само на патчето и патчето само ќе те води. Ајде. Ајде, оди. Не, ама мене не ми е јасно. Вистина, зошто ја пушти? Какви прашања? Кажи ми да ти кажам зошто ја пушти. Слушај, да ја прашаме дали ќе не пушти и нас. Некако порасположена ми се гледа. Еми, оди ти прашај ја, па ако те пушти тебе, ќе дојдам и јас да ти кажам. Некако не ми се јаде ќотек за ништо. Не, не, и ќе одам. Да ти кажам право, не знам од кај се најдов јас на овој пат, а јас што се најдов тука, оваа ненормална жена. Од кај дојде тука? Не ми е јасно мене. Јас ќе одам. Ќе одиш, а? Ќе одам. Оди. Со благослов, ајде, оди ти со. Што праите бе вие двајца овде? Бе, до кога ќе се бркаме ние? Ајде бе, од кај излезе, бе, ова? Ама, дека девојчето го пушти, па мислевме и ние. Абе, немој ти многу да мислиш. Јас овде мислам, јас овде кажувам. Ајде, бегај од овде! Полека, бе! Ме отепа по глава! Без глава ме остави, бе, човеку! Кај одиш ти, бе, слепец? Утре ме утепа! Па, гледај ти кај одиш! Следниот пат кога ќе бегаме, со ред ќе бегаме. Прво јас, па ти, или обратно. Ти па јас. Седи, ајде. Ми се врти веќе од бегање. Вртоглавица добив. А и оваа шума како некаков лавиринт. Ниту еден пат не води два пати на исто место. И доста ми е веќе и од шума, и од грмушки, и од штали, и од жената. Браво. Браво, бе, пријатели, и јас исто како тебе мислам, да ти кажам право. Се ми е матно. Се. Матно, ма и мене. А сигурно, сигурен сум дека имам фамилија, дека некој ме чека некаде. И кој ли им помага сега? И се прашувам, ќе излезам ли некогаш жив од оваа магепсана шума? Да. Ќе излезеш. Веќе си близу. Симе, ова е тука. Тука е, ама каде? Е, каде де? Еве ме. Каде? Еве ме, еве ме. Каде? Во салата пред вас. Ај! Абе, кажи ми, Симе. Опа! Конечно го најдовте патот, а? Ај, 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 бе, полека, бре! Пушти ме, мори жено! Пушти не да си одиме! Што сме ти згрешиле толку? Пушти не да си одиме! А, бре, јас не ве држам овде, јас ве бркам од овде. Вие сами се вртите ваму. Ти не си обична жена, ти ги правиш овие лавиринти и овие магии и не знам што правиш веќе. Има нешто. Има, има, има. Има нешто. Ти го правиш сето ова. Како се најдовме овде? Значи, ти си толку инаетчија човек. Значи, толку си лут и бесен и толку сакаш да им судиш на другите, Значи, толку ми се налути кога не те пуштав по патот да поминеш, што само со тоа се опседна и на ништо друго не мислеше. Не мислеше ниту од каде доаѓаш, ниту на каде одиш. Кога велиш така? И постојано бегаше и се затвори во својот ум. А тоа е оваа штала овде. Ама дојде време и ти ги постави вистинските прашања и своето срце го насочи во вистинскиот правец. Посака да си дома, се сети на твојот дом и престана да мислиш на тоа како да делиш правда и да се расправаш со другите. Ете, затоа излеговме од таа штала. Чек, чек. Значи, јас помалку те разбирам. А всушност, ама и малку и не те разбирам. Чекај сега. Значи, неговиот ум бил оваа штала и тој го затворал својот ум таму внатре. Така? Е, па тогаш како јас се најдов во таа штала таму внатре? Во мојот ум. Во умот, да. На... Павле! Ај, ми го знаеш името, а? Вие двајца сте на патот кон живите. Чекај, како кон живите? Чекај, ние мртви сме се? Мртви ли сме? Симе, ти падна по скалите и си ја расцепи главата. Ама ти не си готов со живите. Затоа треба да се вратиш. И затоа не те пуштав да поминеш на оној пат. Ти имаш уште работа дома. А девојката? А? Значи, тој пат води кон... Да. Таа беше за на тој пат. Знаете, се случуваат такви работи. Некои луѓе прават толку многу добрини во својот живот, што Бог порано ги повикува кај него. Ете и тоа девојче. Последните денови се разболе многу и еве, сега веќе не страда. Така е, Бог нека си ја прости. А така, а да те прашам сега, јас жив сум, али умрен сум? Ти падна од коњот? Да, бе! Да, бе, од коњ, од тој шарениот падна. И за разлика од Симе, кој беше дојден за да си го поправи срцето, ти беше испратен овдека да бидеш негов пријател и да бидеш со него додека тој си го најде патот. Така, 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 така. Сега мене ми се разјасни. Затоа, бе, Симе, мене ниту ми се јадеше, ниту вода ми се пиеше. Оти ние не сме биле меѓу живите. Е, така, е, сега ќе можеш и ти да си одиш дома. Полај ти. Двајцата сега да си одите дома и само одете натаму на кај што свети сонцето. Ваму, значи? Така. И запомнете, патот низ лавиринтот на умот е преку срцето. Сполај ти, добра жено. Да. И прости ни. Така е. Нема што да ви простувам јас. Ајде, одете, ајде. С Богом! Нема со мене с Богом. Ќе се видиме ние пак еден ден.